Život pokraj voda je blagodat. Ako živijete pokraj reka, kimate bogat plot. Zdravje, pokvalitetan život. Но дали е така ако живеете близу до некоја од македонските реки? Трагоре е со лош статус од река Црна. Била е со фекали внатре, со многу лоша миризба и верувам дека истото ќе се повтори и сега со октомвриските примероци. Што тече низ речните води? Има веќе од 10 години што одиме, знаеме отприлика која река со што е загадена. Има ли изденадување некаде? Ретко. Ретко? Ама има. Која труе најголемата десна притока на Вардар? Што се испушта во Црна река? Река Битола е тука што загадува и најдени се тука и поголеми концентрации на кадмиум во Скочивир, по таа причина, и Суводол рудникот. За најважната река во Пелагонија и низините притоки, гледајте во новото издание на Разбистри се!